Со лажни документи, три лица од Куманово увезле возило во Македонија. За 5000 евра му го продале на жител од Пробиштип. Станува збор за товарно возило Peugeot Boxer, кое не ги исполнувало законските предвидени норми и стандарди. Сепак, кумановците се одлучиле на ризик, па возилото го донеле во Македонија, а потоа и го продале. Шемата на измама одела вака. Прво пријавениот СШ во име на ЖК извршил увоз и добил согласност за регистрација на возилото. Потоа истото го продале на пробиштипјанецот. Второ пријавениот ЗЦ како доказ во правниот сообраќај употребил исправа со содржина за која знаел дека е лажна. ЖК на ЗЦ му ставил на располагање уверение на негово име издадено од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија за да го искористи неговиот престој во странство во постапката за увоз и добивање на согласност за регистрација на предметното товарно моторно возило. Ваквата постапка покренала истрага во обвинителството во Пробиштип, пошто на кумановците им се поднесени кривични пријави, и тоа за употреба на исправа со невистината содржина, перење пари, фалсификување исправа и помагање.